Читањето не е само здобивање со знаење, туку и можност за навлегување во имагинарни светови. Октомври е месецот на книгата, месец кога се поттикнува читањето и се охрабруваат оние кои поретко земаат книга, но не само да ја земат, туку и да ја прочитаат. Во рамките на месецот на книгата, библиотеката Искра и литературниот клуб Копнеж превземаат низа активности во кои се вклопени промоции на книги, изложби на фотографии, поетски средби и слично. Посета на две основни училишта на членовите на литературниот клуб Копнеж. Тие ќе ги посетат училиштата Никола Карев и Свети Кирил и Методи, каде што ќе имаат средба со членовите на литературните секции од овие училишта. Во петок ќе се одржи и републичкиот натпревар Млади библиотекари, на кој ќе учествуваат сите победници од општинските натпревари. Нашата победничка, ученичката од основното училиште во Подлог, подрачното училиште во Подлог. Во тек се подготовките на големо за книжевниот хепенинг, кој ќе се одржи пред крајот на месецот, меѓутоа оваа недела се вршат последните подготовки, се доставуваат творби од авторите кои што ќе учествуваат на овој хепенинг. Како што рековме и порано, тој ќе биде посветен на членовите на литературниот клуб Копнеж. Октомври е месец во кој присуството на промоциите на книги и посетите на книжарите е задолжително.